Ќе го ставам овој уред брз вашите очи, а вие ќе ми кажете што гледате, оке? Сидо, кажи ми дали гледаш нешто и што? Гледам човек, седе дома се и пишувам, а не познато ми. А да не слушаш нешто? Да, там па не. Сидел методата се покаже успешно. Мислам дека самиот си свесен за тоа. Грижата на совест од некој си претходен живот те следи на секаде. Некои луѓе тоа го викаат карма. Ти сакаш да те боли. Ти воопшто не сакаше да бидеш из некој. И немаше смелост да го завршиш тоа страдање. Зашто знаеш дека крајот е крај, нема ни болка повеќе. Ништо не е неправедно во животот, по дури ни твојот отказ. Се си има своја причина. Овој експеримент се докажа во својот на психолошки тест кој ќе служи на многу луѓе. Ова мора да се спомене. Сега за сега се здрав, ќе те подложиме на континуирана терапија и ќе ги стигнеме твоите резултати понатаму. Не пак си шува. Сидо, мислам дека се договоривме дека треба да ви веруваме. Отворете. Ја велам, докторе, немојте да ме осудувате за ништо што...